Дали се чувствувам пријатно на кога разговарам на тоа? Не. Дали од оваа временска дистанца ќе ја бранам таа одлука? Не, нема да ја бранам, но истовремено знам дека е донесена во најдобра намера од страна на оние кои што ја донеле. И знам дека беше донесена во состојба на емоции, во кои што стравот дека можеби нешто ќе се случи, кое што ќе додаде масло на оганот, си го имало направено своето. Дали ми е срам тоа што не се направи на комеморативна седница, која што мораше да биде направена? Да, да, се согласувам. Како што кажа и другите колеги, не е за фалење, тоа е најнормална работа. Јас, на пример, учествував во правењето на девет законски решенија, кои што ги ставивме веднаш на дневен ред, но тоа нема никогаш да го испере фактот што од овој временски период ние практично не бевме на, иако, како што кажа и колегите, бевме таму и работевме, не бевме на она кое што од нас го очекуваа оние кои што не пратиле во собранието, вака нај. Заслужувате ли да си ја земете целата плата? Најмал проблем е кога вие ќе ја ставите на маса дали требало да има комеморативна седница, ја се искаже на почит и платата, тогаш ова првото ми дава повеќе значење.